Воз одзеде уште една жртва во селото Радуша. Професорот Бујар Османи загина во вчерашната сообраќајка што се случи на излезот од селото. 32-годишниот Османи беше татко на едно дете, но него дочека второто, кое треба да се роди следниот месец. Немањето знаци за предупредување, ниту пак рампи, резултира со чести несреки во кои страдаат жителите околу пругата. Секојдневно се соочуваат со ризик да бидат прегазени од воз. Председателот на локалната заедница во Радуша, Авдил Мейдиу, потврди дека професорот Османи починал поради немање соодветна сигнализација. Вели дека ноќта, кога се случи несреќата, семафорот не работел. Ова не е прв случај, и мене ми се случи ова. Тогаш немаше никаква сигнализација, но никој не ми даде надоместок. Иако сме осигурени, надоместок не плаќаат. И во овој случај мислам дека семафорот не работел. И пријател на починатиот Османи доживеал сообраќајка на оваа железничка пруга. Адис Назифи вели дека од сите институции, почнувајќи од општината па се до Министерството за транспорт и врски, барал поставување рампи, но никој досега не презел ништо. Тој вели дека освен него и неговите родители биле удрени од воз. Ова е четвртиот случај за кој јас знам што се случил на овие железнички премини. И јас го доживеав тоа, но и моите родители во 2000-та година подолу на железничкиот премин во близина на селото. Ние како село поднесовме барања почнувајќи од сите институции, општината потоа Македонски патишта. Исто така поднесовме барање и во Министерството за транспорт и врски, но досега како што може да забележите немаме сигурност и за тоа со години ни се случуваат вакви нешта. Секоја втора, трета година се случува по една несреќа со воз. Селото Радуша број околу 2600 жители, а поголемиот број од нив работат во главниот град. За да стигнат до најблиската населба, треба да поминат 4 железнички премини. Ниту еден од овие премини нема заштитна рампа со која би се запирале автомобилите и пешаците кога поминуваат возови.